أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. Благодарно всекогаш на Аллах Субханаху ва Тааала, салават, сала, мир и спас на неговиот пратеник и миленик Мухаммед саллаллаху алейхи ва салем. Поштовани драги браќа и ценети сестри, се наоѓаме во месецот Рамазан, кој е познат и како Шахрут Дуа, месец во кој дуата се прима кај Господот Аллах Субханаху ва Тааала. Ова тврдање го базираме врз основа на хадисот кој го бележи имам Тирмизи, а Шех Албани рекол дека е хадисун сахих. Салафетун ла туредду даватухум. На тројца не им се одбива нивната дова. На тројца не им се одбива нивната дова. Ел имамул адил, довата на праведниот владател. Давето саим хине јуфтир, ево хатта јуфтире, довата на постачот кога ифтари или се додека пости. Ва давето мазлум, и довата на обесправениот, довата на оној кому е направена неправда. Значи, драги браќа, довата на постачот не се одбива. Послушајте ја ова вистинита, ова поучна случка која се случила во Саудиска Арабија. Поточно за едно семејство од Неџд, каде се пренесува дека една мајка секоја вечер во времето на ифтар ги собирала своите деца и правеле дова на Аллах Азе ва Джелле. Господару наш, подари ни куќа на владател пред која ќе има река. Секоја вечер за ифтар мајката побожна ги собирала своите деца и правела дова, а тие аминувале: о Аллаху, подари ни куќа на крал, куќа на владател пред која ќе има река. Мажот, сопругот на ова жена, се смеел, бидејќи да се моли за куќа е нормално. Меѓутоа, да се моли за куќа во земја која е пустинска, како Саудиска Арабија, да има река, тоа е малку невозможно. Бидејќи Саудиска Арабија е земја пустинска, каде реки и речи си нема. Меѓутоа, ова жена упорно целиот месец Рамазан го молела Аллах со незините деца да ѝ подари куќа на владател пред која ќе има река. Поминал Рамазанот, па потоа ги испости уште 6 денови од месец Шевал. И после тие 6 денови на Шевал, незиниот сопруг после кинди намаз го застанува еден човек и му вели, вика: човеку, одлучив, имам една куќа, сакам да ја подарам на оној кој прв денеска ќе го сретнам. А денеска ти си оној прв кој го сретнувам, па тебе ти припаѓа таа куќа. Ако сакате, дадете некој динар, ако не, земете ја бесплатно. Вика, на вистина тоа беше куќа во елитниот дел на градот Ријад, вистинска куќа на владател. Меѓутоа, пред неа немаше река. Таа жена раскажува дека собрале скромни 7000 ријали, а тоа се вкупно 1750 евра. 1750 евра. Заре може да се купи куќа во елитен кварт во Ријад за таа мала сума на пари, не цели 2000 евра? Меѓутоа, жената кажа и рече: јас го молев Алла за куќа на владател пред која ќе има река. Навистина, Алла ми ја прими довата, довата за куќата. Меѓутоа, каде е реката? Каде е реката? Тука, драги браќа, застанете со мене и послушајте ме до крај. Жената му се јавува на еден шејх
и го прашува на шејхот и му вели: о шејх, јас цел Рамазан го молев на Аллах за куќа пред која ќе има река. На вистина куќа добив, меѓутоа пред куќата нема река, а Аллах во Куран ветил: одауни астаджиб лекум, вие замолете ме, јас ќе ви се одзвиам, вели Аллах субхану ва тааля. Па шејхот ти рече: отвори го прозорецот и погледни што има пред вашата куќа. И кога таа жена го отвори прозорецот и виде дека пред нивната куќа се наоѓа џамија, и му кажа на шејхот дека пред нивната куќа има џамија, шејхот се насмевна и рече: па таа река е таа џамија. Зарем не си го прочитала и не си слушнала за хадисот каде Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва селем вели: أرأيتم لو أن نحر بباب أحدكم فيغتسل منه خمس مرات؟ Зарем не сте размислиле ако некој од вас пред прагот на својата куќа има река и пет пати се капе во таа река, зарем ќе му остане нешто од гревови или од нечистотија на неговата душа? فذلك الصلوات الخمس تمحو بها хатаја. Па тоа е примерот на петте вактови намаз со која Аллах Азе во Джелле ги мие и ги бриши гревовите. Таа река е таа джамија, и со тоа на вистина Господарот Аллах Субханеху Ва Тааля ти ја прими твојата дова и ти подари куќа, куќа на владател, и ти подари река пред твојата куќа, а тоа е джамија. Па затоа, драги браќа, овој месец е месец на дова. Искористете го во упатување дова на Севишниот Аллах. Сите имате потреби, сите имаме маки, сите и ние имаме искушенија. Да го замолиме Аллах Субханеху Ва Тааля да не ги исполни нашите желби, да не ги прости нашите гревови, да ги покрие нашите мани, да ги излекува нашите болни, да им се смилува на нашите умрени, да ги упати оние кои се залутани и да ги помогне нашите браќа во Палестина и Газа. Го молиме Аллах Азе ва Джелле со дова на постач, со довата на Зенун: ла илаха анта субханака инни кунту мина адз-залимин. О Аллах, севишен си ти Господару, ти си без никаква мана, прости ни, смилуј ни се, прости ги наши гревови, помогни ми наши браќа во Палестина и во Газа. О Аллах, биди нивним помошник. О Аллах, дозволи и овозможи ни да влеземе во вратата Бабу Рејан, врата Рејан, врата на постачи, која кога ќе влезат постачите, таа ќе се затвори. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.